Гласот на Америка на македонски. Преку една деценија вашиот прозорец кон САД. А сега, директно од студиото во Вашингтон. Добро вечер. Ова е ТВ журналот Newsflash на Гласот на Америка на македонски. Со вас во оваа емисија ќе биде Јане Бојаджиевски. Од светот, заразите, најголема закана за погодените и преживеаните. Од најголемите поплави изминатите децении што ги зафатија руралните делови од Пакистан. Во време на разгорена дебата во Соединетите Американски држави за илегалните имигранти во земјата, претседателот Обама ќе го потпише законот за гранична безбедност. Хуманитарните работници велат дека појавата на болести представува нов ризик за жртвите од најкатастрофалните поплави во Пакистан со децении наназад. Властите соопштија дека недостатокот на чиста вода за пиење и санитарните услови се главната причина за појава на диареја и кожни болести. Спасувачките екипи стравуваат дека заради најновиот развој на настаните може да дојде до пораст на бројот на смртни случаи. За сега од двонеделните поплави во Пакистан се регистрирани околу 1600 загинати. Американскиот претседател Барак Обама се очекува да ја потпише мерката за погранична безбедност вредна $600 милиони, со што ќе добие сила на закон. Прашањето ќе доминира во кампањите за конгресните избори во ноември. Мерката ќе обезбеди средства за дополнителни 1000 агенти кои ќе патролираат долж американската граница со Мексико. Воедно на располагање ќе биде и фонд за отварање на 250 нови места во Агенцијата за царински и погранични услуги и 250 вработувања во Агенцијата за имиграција и царина, со цел гонење на шверцерите на дрога. Американски федерален судија во сојузната држава Калифорнија одлучи да продолжи склучувањето на истополовите бракови следната недела, доколку поинаку не се произнесе по висока судска инстанца. Сепак судијата Ван Вакер одлучи истополовите двојки да не можат да стапуваат во брак до 5 часот попладне на 18 август, со цел да им овозможи на опонентите на ваквиот вид на бракови да искористат можноста да поднесат жалба. Русија е една од најголемите светски извозници на жито и беше тешко погодена со најтопло лето во изминатите 100 години. Топлотниот бран, кој предизвика голема суша и шумски пожари, при што беа уништени 1/5 од житните насади во Русија и се заканува да направи и дополнителна пустош. Аналитичарите предупредуваат дека пролонгираната суша ќе води до зголемување на цената на лебот ширум светот. Задушливата жештина и смогот не се единствени ризици по здравието во Москва. Топлотниот бран значи и повисока цена на лебот во светот. Русија е трет светски извозник на жито. Од сушата и шумските пожари веќе се уништени 20% од нивните насади. Рускиот премиер Владимир Путин воведе забрана за извоз на жито најмалку до крајот на годината со цел да спречи зголемување на цената на домашните производи. Димитри Рилко е аналитичар за жито при Институтот за земјоделски студии во Москва. Это уже привело к... Тоа ќе води до сериозно зголемување на цената на брашното, а за определен период и до зголемување на цената на лебот. Главните извозници на жито, како Австралија и Канада, најмногу се радуваат на недостигот од оваа неопходна намирница за исхрана. Во Соединетите Американски држави цената на житото се зголеми за 70% изминатите недели, но аналитичарот за однесување на пазарот Алан Кнукман вели дека цените се уште се под историскиот рекорд. Во 2008 цените достигнаа до $14 за бушел, а денес сега не смени ниту на $8. Агенцијата за храна на Обединетите нации предупреди дека снабдувањето со жито најверојатно ќе опадне следната година поради сиромашната жетва и кај други земји производители. Најтешко погодени ќе бидат државите од Блискиот Исток, Африка и делови од Источна Азија, чии влади учествуваат со помош при трошоците на храна. Битката за регулирање на интернетот ескалираше кога гигантите Google и Verizon најавија како заеднички веруваат дека треба да биде уредена глобалната комуникациона мрежа. Ваквиот потек доаѓа во време на контроверза, кога суд донесе одлука дека Федералната комисија не може да ги спречи интернет компаниите кои пружаат услуги да наплаќаат за дополнителни услуги, за да се напреваруваат со конкуренцијата околу побрза врска за корисниците.
Google и Verizon, двете најголеми американски интернет компании, објавија заеднички документ за сега според нив како треба да се регулира интернетот. Договорот доаѓа по одлуката на судот во април, кој пресуди дека Федералната комисија за комуникации, што го регулира интернетот во САД, не може да ги спречи интернет компаниите кои пружаат услуги од блокирање или забавување на доставување содржина или апликации до конзументите. Тоа е невозможно FCC да регулира слободен и отворен интернет концепт познат како мрежна неутралност. Се работи за збир од принципи за кои се договорија Google и Verizon неделава и представува обид за компромис. Во меѓусебниот договор стои дека интернетот кој доаѓа до домовите и канцелариите треба да биде слободен и отворен, но мобилните интернет компании кои пружаат услуги може да наплаќаат дополнителни давачки за да обезбедат побрза врска за конзументите. Адам Тейрер од Фондацијата за напредок и слобода не гледа проблем ако пазарот ја дефинира цената на услугите. Федералната комисија за трговија и одделот за правда имаат можност да надгледуваат однесување кое ги надминува границите на надпреварување на многу пазари. Джоел Келси, политички советник за слободен печат, е против идејата корпорациите да ги пишуваат федералните регулативи. Нашите законодавци треба остро да се спротивстават на тоа. Потрошувачот во Соединетите Американски држави треба да биде пред интересите на неколку сопственици на акции. Битката за регулирање на интернетот не е завршена. Обете страни во Конгресот ќе се обидат да ги придобијат законодавците на своја страна. Во понеделник, САД поделени мислења за илегалната имиграција. Критичарите велат дека тие им ги одземат работните места на американците, но многу сопственици на фарми велат дека се ослонуваат на илегалците за собирање на овошјето и зеленчук од пополињата, што завршува на домашните трпези. За ова гледате во понеделник во News Flash. Во понеделник во Newsflash, американските фарми зависни од илегалните мигранти во земјата. Фармерите се жалат дека американците не сакаат да работат по полиња. Гледате во понеделник во Newsflash. Го гледавте News Flash на гласот на Америка на македонски. Јас сум Јане Бојаджиевски од студиото во Вашингтон. За најнови содржини посетете нашата веб страница glasnaamerika.com. Пријатен викенд, се гледаме в понеделник.